Добро утро, драги гледачи. Денес е 8 октомври, среда. Со Васил седнуваме на состанок да додефинираме програмата за малите аптеки како ќе биде. Иначе го пуштивме со апотекарките да се договара. Околу 20 и нешто више договорено, сега треба све да дефинираме и да го почнеме тој систем. Разговараме со аптеките, од прилика можат, ја мислам, да се прави план. 100 до 200 из цела Македонија, за да бидат дисперзирани, не повеќе, не сите. И оние единечни што се? И единечни, и во класа што се, моабетот е многу следен. Понудата, за да биде на сите задоволна, нешто што кај нас, знаеш, генерално, сите сака да направат нешто, ама со стари финти. Никој не мисли на нешто плюс. Просто е математиката. Ако 10% добива клиентот и 10% добива аптекарот, тоа се 20% од попуст на производот. На 20% на производот аптекарот ќе си има шанса за 25% маржа да се земе на фактура робата. Он нека си даде па 10%. Кој се соработува? Он сака некој одма да си ја земе робата, да има, гледа што му се троши. Каде е предноста? Место да товари роба да не знае која се троши, он гледа точно колку му се троши во која аптека. Некој е газда на 5 аптеки, некој е газда на една аптека. Тој што со една аптека и лесно соработуваш. Газдата си ја води аптеката. Проблемот е кај тие што имаат по 5-6 аптеки. Оди разбери се со аптекарката, била расположена, не била расположена, мачето и се разболело, куќето на шишење го носела. Не, добро, го леснеш целиот систем, пошто они само земаат маржа, а немаат ни фактури, ни влезни, ни излезни, ни ништо. И што нема и гледа колкав му е трошок на роба, и он вика. Производите више се испорекламирани, и плюс ќе снимаме со секоја засебна аптека, со работник, со фармацевтите, со апотекарите, со све као видео дека таму може да ги нарачат и зашто клиентите таму би ги нарачувале, добиваат плюс 10% попуст од нашите цени кои што се на вебсайт ако се ги нарачува аптеката, а аптеката добива процент за тоа кој ги продаде. Аптеката ќе си има линк внатре и ќе има линк на врата, зошто некој 2 сат са бали кога не работи аптеката, он знае дека на таа точка може да си го земе со попуст. И тоа што значи? Тоа значи дека на аптеката, на секоја аптека точно ќе знаеме кој производ, некаде еден производ се троши, некаде втор, некаде трет. Не е кај сите исто. Ист производ се троши, ама на различно место, различно производи. Ама не, ќе може да тестираме лесно производи, пошто магазинот е кај нас и само пушташ ти, еве и за ова за pre-workout, и тоа за аптеките не е толку таргет. Ама пример има протеини, више тоа ти е функционална храна, замена за оброк, за слабење исто. Значи, производи што реално почнија да се купуваат и во аптеки. И аптеки ве градат као здрава храна дел, ван лекови и суплементи, и витамини. Значи, го имав направено моветот, а тестот го имаме направено пред 2 години. Мене идеја ми било од секогаш нешто што го немам. Македонија релативно е мала држава. Ако овде не можеш да направиш систем кој функционира, сигурно у Русија од 160 милиона или у една Кина од милиарда и пол, многу е по-проблематично да го направиш. Идејата е следна. Светот оди напред и се движи на дигитализација. Втора работа, во свет на глобализација, каде што сите се исти. На крај на ден, сите сака да личат исто. Сега, кога веќе почнавме да личиме исто, сега секој сака за него, ама ние не сме исто. Еден има проблем со шекер, друг има проблем со притисок, трети има проблем со простата, четврти има проблем со не знам што. Значи, ние персонализацијата, ова е првиот чекор да се стигне до секој клиент, посебно до него. Кога ќе стигнеме до луѓето, кога ќе се дојде до луѓето, а тоа и на глобално ниво исто така биде. Кога ќе се дојде до луѓето, ти можеш да му понудиш буквално персонализација за него. Во производот што го даваме, може би има состојка која него му пречи во здравје. Пример. Да. За него ќе се прави специјално без него. Ама добро, тоа е кастом програма, тоа е втора опција. Кога ќе дојде како втора програма, прва ти се обичните производи. Да имаме ние бар 100 аптеки и ќе ги ставиме секоја аптека одговорен во една група, кај што ќе добиваат новости, информации за нови производи и некој да ти каже, слушај, мене ми бараат ваков производ, може ли да направите? Кај што ќе имаш директна комуникација, некоја група кај што им е лесно да пише, пошто таа е на смена и каже, слушај, ми бара таков и таков производ. Значи, ние неаме, ама може да направиме, ако има побарување, не е проблем. Јасно. И веќе доаѓаш до персонализација на така е.
Ама ти Тоа сега со му правиш персонализација, ти што играш втор чекор. Ама и сега исто имаш истата програма му ја даваш на различен човек, овој ќе вежба, овој нема да вежба. Секој си се наоѓа во сегашната програма. Некој вежба, пие јаде, некој не вежба. Па лично сите не се исто, сите исто не прават, а има и една друга работа. У Македонија има 22-3 града, така број ги, околу 80 општини, не ги број општините со селата. Грубо 100 аптеки ја покри 100 до 150 бројка ја покриваат цела територија. Каде што во понаселените места имаш повеќе, сега не може да биме изброена аптеки во, не знам, во Гевгели и во Битол и во Скопје. Ако во Битол имаш 200.000 народ, во Скопје имаш 1 милион, а у Гевгели имаш 20.000 народ. Нормално е тоа. Ама генерално бројката ќе биде таа, каде што луѓето се вртат. Втора работа. Сега иде нашата клиентела, генерално е клиентела која е до 50 години. Па и може и постара, ама грото е млада според клиентела. овакво што и тачно статистика од 18 до 45. Е така. Тачно ти е таа според Значи ја не нарачи. сум клиентела, добре. Да. Муабетот е следен. Мислам, Тие луѓе знаат 80% има и 55 Има, до има 60, и ама 60, 85% е 18 до 45. така дека. Со тоа што највише е од 22 до 44 грубо, според нарачки. И сега рачуне, тоа е популација која модерна технологија знае умал прст. Него не му треба флаер да му даеш Да, да го ама гледа. добро, тука зашто фаќаш и другава клиентела што Сите. иде у аптеки и ќе може Така е. апотекарот уствари да посочи некој производ ако има потреба и да може да си го нарача преку аптеката да му стигне дома. Ама апотекарот е тој што му дава него вредност на производот, да. затоа што кога ќе одиш во аптека, тоа значи некој што е легитимен, вика ова е добро, ти го препорачувам. Апотекарот, продавницата го дава легитимност. Да имаш директен контакт кај што уствари ќе може и они да се огледаат што све се деша, пошто имаше Така е. пред 3 години, пред 2,5 со Brain Boosterот, уште не бе утек што е тој производ. Не им е јасно и до ден Немат денес појма. уште на многу луѓе не им е јасно. Го ископираат 3/4, го ископира, и пропаднаа сите, сега па назад се враќа и ние тек ќе стигне сега да стане тоа популарно. Пошто реално касниме тоа што се деша Тоа во се светот вика- едно 5 до 10 години, Па нема зависи од кој бизнисот кај регион. нас е АПП, ако пробаш. И е многу едноставно, ама кога го правиш тоа и кога веруваш во тоа што го правиш, ќе му дојде време и само треба да се едуцираат луѓето. Како беше на почетокот кога им викавме да земете, абе што е тоа не знаеме. Сега не се јавуваат сами да сакаат да го купуваат затоа што им и го бара. тој и други производи, и Slim Boosterот исто, и Slim Booster Plus. Па пазарот им го бара. Пошто и на многу луѓе не им е јасно како ја ќе пијам шејка, ќе ми замени оброка, нема калории. Ама 90% од луѓето не разбираат он што прават, сите тоа прават они. Да. Ама затоа е најбитна едукација на аптеките која ќе ги едуцираш нив за твоите производи и кој е бенефитот од тие производи, сите дека се 100% природни, дека немаат стимуланси и сите и дека се со европски состојки, а не со кинески одредени работи. Дека се Они кои квалитетни. ќе го гледат и кои ќе го пробаат тоа на нив, како почињаат они сами и за нив. Ти текно колку аптеки имаше, а за нас А за нас? плюс уште еден производ. А за нас? Така да тоа е најбитно, пошто они кои ќе веруваат у тоа и ќе го согледаат тоа многу полесно, ќе може да го предложат на клиентите нивни. Дефинитивно да. Дефинитивно два, јас да мислам дека сега е веќе изреано времето да може да се проба, не да се проба него и да функционира Добре. цел систем, затоа што Не сега ќе нагазиме многу појако и со маркетинг и со све и ќе ги дигнеме и единечните аптеки што секој ги запоставува на многу повисоко ниво. па имаш ти единечни аптеки на пример по државава кои се надвор од ланците кои се многу подобро снабдени и многу подобар однос имаат со клиентите отколку тие што се у ланци. Оти тебе аптекарката која е во некој голем ланец, она работи за плата. И гледа дали може да земе боловање, за да не работи по Па не, можност. поише А онаа бенефит што е имаш, нејзина, што- така е, а таа што е нејзина, таа си го тука го гледа, не ја гледа само работата, тука гледа се. И таа се труди. Таа гледа да ти каже, гледа да те посочи, гледа да те едноставно се секира како за свое.
Најголемиот Тие се најголем таргет, пошто тие највише може да продават, пошто она кој ќе согледа, пази, она си пробува и сега ако успее да го продае производот има 10%, така ќе види овие производи ми дај нарачај ми, имам 25%, ама сум сигурна за кои производи давам Така е, цена. а до на 10 па ќе му даде на крајниот. Денес си нарачале 5 протеин бустера, лупам или слим бустер, она си вика дај утре, дај пушти ми ти 10 на авансна фактура со 25% и автоматски, ако е сигурен за тој производ, место 10% ќе има 25% маржа, па на лекови колку имаат маржа бе? Лек што продаат 300 денари, колку може да има? 5 денари? Па тоа е муабетот на овие цени, генерално маржата што ќе си ја добиваат, нив им се исплати, а го гледа бенефитот веднаш и не ја оптеретуваш. Тука е целата. Може секој да проба, што не оптеретуваш, а за секој што ќе направи неколку продажби, ја би идел и би снимал конкретно видео, дискусија, што промоција на аптеката, како им се така е. бара, пошто така и ние ќе може да тестираме и да опипуваме пазарот за какви производи има потреба. Во моментов имаме двајца до тројца во Македонија кои ќе го водат цел систем и преку кој ќе доаѓаат сите аптеки. Па добро, И со тоа е нив се најубаво договара. да имаме Да. 3-4 што се одговорни, што имаат или веледрогери или контакт со поише аптеки И они да го и да го водат водат системот. Да го водат системот од професионалниот дел, а логистичкиот дел и Не, логистичкиот маркетингот се е наш. наш, да, али не треба некои професионалци што се у тоа поле, тука имаме 3-4. И они ќе ти кажат ова се троши, ова се бара, да. ова не се бара, Па има да, ли ваков, тоа е има ли најбитно. онаков. Оти на крајот на денот нас пазарот ни каже и за сите производи што ги извадивме. Нас ни ги бара, па ги направивме. И од ние. друга страна и нас сега моментално имаме колку 30 аптеки у моментов. има, Грубо. Значи 30 сите локации. Да, 30 локации. Сите 30 локации се дојдени според дигиталниот маркетинг. Они ги барале производите дека ги гледат на реклами. Точно. Така да, ова само ќе го мултиплицираме тоа плюс и плюс ќе имаме повратна информација за некој производ доколку има потреба да го создадеме и да го пуштиме во аптек. Конкретната понуда им е следна. Во нашиот систем вие имате преглед на продажби по продажни места, од секоја продажба си имате заработка, а понатака ако сакате директно вие да ги продавате од продажно место, можете да ги набавите производите и со поголема заработка за вас. Тоа е понудата. Просто со две системот реченици. овакво. Има една опција само да го продава, ние да го доставуваме и да го наплаќаме и за тоа да има 10% Така е. маржа, или има опција за производ што се сигурни и сакаат да го набават и да го го имаат земе со на работ од лице место, 25%. да си го земеш од 25% со авансно плаќање. Така И е. тоа е бетон Со и тоа само што ја шириме мрежата Она и тоа е тоа. 10% пак нека му даде на крајниот потрошувач, ама 15 Не, ги тоа- заработува од брзо вртење. Тоа е што со. Он Да. има предност. Башка, сите што ни се поголеми соработници на крајот на денот влагат у маркетиншки план, пази. Да, пошто тие аптеките така ги дигаш на повисоко ниво со дигитален Ние здравје маркетинг. Боже на територија на Македонија мапа со каде можеш да си нарачаш. Кога ќе ги наредиш во мапа, ти ја гледаш покриеноста на цела држава. Ти со свој продавници нема теорија да ја покриеш Македонија. И овие што имаат своји ланци, кои да не ги именуваме, нема теорија и оне конкуренција на аптеката. Не бе зашто да бидам конкуренција кога можам да бидам соработник. Да. Не ми Не, треба мене да тоа имам ми е ја продавачка целта. и да ме боли глава. И да почнеме прво со овој систем да опуштиме, а после и како афилиет програма за физички лица единачни, пошто више двајца до тројца има заинтересирани што би сакале, ја тоа би го дигнал Тренери. исто на повисоко ниво. Да. Не тренери, луѓе што знаат дигитален маркетинг. И не само тоа. Кој сака, меѓутоа мене ми е таму таргетот да знае да го рекламира тоа, пошто кога ќе му даеш све, ти имаш и регистрација кај тебе, и наплата, и достава, целиот Си систем гледа. е кај тебе, он само треба маркетингот и да го продаде за тоа да си зема И процент. една трета група ќе ти се јави тука луѓе кои исто прашуваат, а тоа е луѓе кои имаат своја клиентела, дал не знам, масер, дал е било што, дали можам ја да продам. Продај бе дечко, еве ви на сите Кај линија. нас се сите добродојдени со тоа што на почеток, бидејќи ние немаме толку време со секој се посебно, би се фокусирал на тие што имаат поголема мрежа или што поише Така е. веруваат у тоа и знаат како да го изрекламираат и да го продаат. Или дали имаат голема мрежа на корисници,
или се разбираат од дигитален маркетинг. Афилијат програмата е отворена со тоа што на почеток аптеките се најбитни, да не се Не, шири секаде. аптеките мораме прв чекорни аптеките да Ние се ставиме... соработници, сме соработувале со нив, сме работеле, клиентелата таму доаѓа, а сите останати ќе видиме понатака. Дали може И се. аптеките е најбитно, пошто тоа влева и доверба кај луѓето, без разлика и ја како физичко лице сакам да ги препродам твоите производи, кога го има во аптека, значи е регистриран со сите документации, со све кој што треба, пошто у денешно време, знаеш, уште има направил Facebook page, пуштил реклами со производ ти... од Турска, шверцан или од Кина или И ти си со него, ти на дигиталниот дел си и со него, така џабе ги имаш документи. А више кога го има во аптека, значи ти си тука си. Ти си легитимен, така е. Така е. И ја исто зашто на сите реклами повеќето ја излагам и се снимам, не се кријам кој стои позади тоа, ние сме. Пошто веруваш у тоа што го правиш и го живееш тоа. Не си кој луѓе земал сега производ и овој интересен, не знае како стигнал, пушти реклама само, па после гаси го тој, после ќе продавам гаки. Па добро, затоа што нив ги интересира да го направи профитот и парите, нити гради бренд, нити гради идеја, нема сон. Кој го живее тој живот што реално го представува. 99% маркетинг маваат врска, нема тамам работа да го живеат. Он јаде дома паштета кој ќе излезе пил само. Така да нас таргетов ни е прво аптекиве да почнеме системот и после пошто више имам 2-3, мада можеме и со некој да седнеме на состанок поделно за кој е посериозен да го пуштиме и за физички лица афилијат програмата. Нека афилијат програма. Види, мене ми е битно плагинов да видам, пошто овој што мислев не е добар, треба некој друг да најдам конкретно за тоа. Најбитна работа е системот да работи безпрекорно. Сите да имаат извештај. Знаеш што, ја би почнал еве и со некој ќе видиме што имам 2 или 3 заинтересирани што се за афилијат програма. Може да седнеме и да тестираме со нив да пробаме, бидејќи многу е полесно за физичко лице него ли за аптека. Паралелно. Мислам, ние со аптеките секако го почнуваме како програма, но сам да ти кажам, прво се тоа луѓе што се разбираат од дигитален маркетинг и ги разбира работите. Полесно ќе се снајде, ако треба лендинг пејдж да направи такви ствари, што е многу полесно, он ќе се направи негов лендинг пејдж, со на крај со неговиот реферал линк да иде на производот кај нас на страната. Види, имам тука едно поделено мислење. Сите тие не гледаат нас како некој од кого може да се заработи пари, а у моментот кога некој ќе му даде некоја друга понуда, тој ќе се пресвича на нешто друго. Аптеките се веќе сосема нешто друго. Втора работа, мислам дека до следниот петок, ако Господ даде, и се биде како што треба, а тоа е за некои си 10 дена, ние ќе го имаме првиот пример, каде што ќе го пуштиме како функционира. И ќе знаеме у рок од недела дена. Да. Не, види, јас ми треба да видиме плагини, дали ќе идеме директно со плагини или ќе направиме некој друг систем. Системот што ќе иде пример директно преку централа кај нас, па кај нас да ја прават. Има. Види, знаеш што можеме? Може да не е на веб страна, него у аптеката да ја прави нарачката кај нас во централа и така да се пушта, ако случајно не функционира добро плагинот. Вака, плагинот ќе функционира секако, затоа што тоа го измислиле, ние ништо... Не, да, ама тоа е како само за афилијет, не е за бизнес то бизнес. Ама бизнес до бизнес, ние ќе си ги делиме нас. Од гледна точка гледано, нас, иако сме бизнес то бизнес, нас ли се тоа крајни купци. Тоа ќе го решиме. Има тука еден вака, ако им знаеш што е најголемиот проблем со сите кога ќе разговарам. Да немаат обврска. Он има проблем да треба на некого да му објаснува. А ова му даваш многу прост, едноставен систем. Дали знаете дека ако нарачате преку кај нас, ако нарачате преку нас, ќе добиете попуст. Најпаметно ти, чекај секунда, сега ми текна. Пошто тука кога ќе го генерираш со реферал линкот, ако не е добар плагинов за тоа, ќе најдам друг, а и да не најдеме друг, ќе направиме посебни линкови на futuriva.mk крос тој за секој башка и ќе се генерира QR код и у аптеката нема ни веб страна да на врата стои скенирај го кодот, ако е на каса, киму и на каса и само апотекарката ви каже скенирај го кодов, тука имаш попуст, сакаш да нарачаш, а ти види,
Во 21 век да даваш каталози. Ресторани бе сега имаш менитија на QR код. Па еве нема мени, еве тука седиме, нема мени, еве ти го сети на QR код. Треба да му побарам мени, тој ќе се чуди што сум му кажал. Така да, он си го скенира, се што нема шанси во каталог да му представиш за било кој производ, па се сменило. Пази, многу е во пошто живо. ја тука ќе ги менјам. Сакам подобро, покомпактен да е текстот, одма главните информации, тестамонијали за X производи кои вие за слабење, за протеини, сега пошто тоа го билдам, имам направена цела програма за некој, ако остави као ревју негово мислење да доби исто попуст, пошто ми е битно дека многу, знаеш што е друг проблем. Многу луѓе ми викаат, леле колку е добар, ми се свиѓа супер, ама никој нема навика тоа да го напише. А секој ќе им кажеш, ај ова што ми го кажа, напиши го и плюс и попуст ќе добиеш за следна нарачка. И ми е битно за кога ќе доеш ти како купец, што не го познаш тоа, кога ќе видиш искрени тестамонијали од реални луѓе што постојат у држава, уште толку добиваш верба у производот да го нарачаш. Епа, сега ова е па ние пионери, па први ќе се тепаме да видиме што ќе направиме, ама ќе му најдеме чар. Не, види, светот на тоа се функционира, ние сме назад, меѓутоа ние од светот сме после последната буква, ама добро. Ако испадне, не ако, него кога ќе испадне, бидејќи тоа е прашање на време, не е прашање дали, кога тој ќе дојде на веб страна, нема подобар што може да му објасни за производот, отколку ти што си го смислил. Тоа нема шанси, ти не аптекар, не, кој да е, од тој што го смислил, што го живее тоа, најдобро може да му објасни на оној што сака да го користи. И да има прашање, он си доаѓа, да, производот го добива со попус и да има прашање. Сега ќе интегрирам нов плагин од страна pop-up, chat, WhatsApp или Instagram, одма ако има прашања, стиска, пишува и ти стига порака. Така, и ќе му одговориш на човекот. Дечки, окей, нема проблем, ова да автоматски со директна комуникација со потрошувачите, со клиентите. Ние знаеме што нив им треба. Значи, некој има проблем, не може да спие, има акциозност, има, не знам, дебелење, има било што, ти понатака, тоа е единствениот начин да дојдеш до тоа што му треба да му го дадеш. Другото е, ова прават у Америка, ние копираме. Ова е најлесно, ние линкот горе, дали е со плагин или посебно ќе направиме за секоја аптека, како што ни е кодот на Slim Boosterот за Slim Diet. Исто, QR код и секоја аптека посебно. Таа и таа аптека, како и да се вика, и ставаш на врата, и ставаш на каса, и апотекарка ти вика еве за Футурија производите, тука имаш и попуст. Не му фаќаш рафт, не му фаќаш простор, не му фаќаш ништо, а негова работа е само да рече дали знаете дека кај нас, ако нарачате преку нас, вие можете да добиете со 10% попуст. Фала, пријатно, ништо поиќе не треба да му објаснува. Тоа е системот. Так си поликала. Следниот петок почнуваме со нов апдейт.